Нашата сограѓанка Лиле Мицова веќе неколку години поред учествува и се натпреварува на државни првенства во пинг-понг. Таа пред два дена уште еднаш гостува и првото место на натпреварот во Кавадарци. На натпреварот во пинг-понг за лица со инвалидитет во силна конкуренција, Лиле повторно заслужено гостува и првото место и стана државен првак во пинг-понг за жени. Јака е конкуренцијата, јака е, меѓутоа, кога веќе со години си државен првак и не сакаш никој да ти го земе едноставно местото, нели? Мислам, не сум толку себична, меѓутоа, спорто е надпревар и јас сакам да се надпреварувам и сакам да бидам права. Мислам, секогаш. Вели дека редовно тренира и дека пинг-понгот е спорт кој на вистина ја исполнува. Па да ви кажам, тоа еднаш годишно се одржува државното првенство, нели? И за тоа имаме цела година за да се спремаме и да се подготвиме и да бидеме у форма и да да вежбаме, да тренираме. Па последните месеци така, бидејќи имаше и во јуни имавме исто така спортски игри, тоа ни некако како подготвително доаѓаше и кога веќе од јуни навамо се тренира повеќе, значи резултатите ќе бидат тие, нели, прво место. Државното првенство во пинг-понг за инвалиди се држува секоја година во Кавадарци, а Лиле Мицовска секоја година го представува Кочани и го освојува државниот златен медал.